Како се живее во една ваква реалност? Како лично го доживуваш ова? Здраво, Душко. Веќе 25 ден сме дома, затворени. Во Шпанија нема полициски час како што е во Македонија. Може да се излезе надвор, да се купат оние основни намирници, да се отиде до супермаркет, може да се отиде до аптека, да се прошета миленичето, меѓутоа тоа стриктно се следи од полицијата и од безбедносните власти. Од минатата недела е воведено целосно запирање на животот во Шпанија, односно сите работни активности се запрени, освен оние најважните, што изгледа дека вроди со резултат. Последниве денови има охрабрувачки вести, бројот на жртви е и натаму голем, меѓутоа тенденцијата на намалување на бројот на нови заразени е очигледна и тенденцијата на бројот на намалување на жртви. Така да вчера шпанските и каталонските власти најавија дека од наредната недела веќе размислуваат за релаксирање на рестриктивните мерки. Велите таму нема полициски час, меѓутоа е строго. Има ли дебата зошто е вака или онака, зошто се постапува вака или онака? Имаше голема дебата на самиот почеток, имаше и различни размислувања, особено имаше фрикција помеѓу централните и локалните власти, регионалните власти. Да не заборавиме, здравството во Шпанија е децентрализирано. Сето тоа доведе да во текот на вонредната состојба Мадрид целосно ја преземе контролата на здравството на националната територија, но Барселона го обвини Мадрид за користење на вонредната состојба за да ја намедне централната власт. Но сепак тие забелешки кои што исто така доаѓа и од опозицијата во почетокот се сведоа на конструктивна забелешка. Дали ова што после многу години му се случува на светот како глобален предизвик, како ќе се одрази на меѓународните политички односи? Откако ќе заврши, се разбира. Ќе има нарушување на меѓународните односи, односно довербата меѓу нациите ќе биде намалена, што не е добро. Ќе има големи промени во начинот на кој што ние се однесуваме и ја восприемаме нашата слобода, што исто така ќе се одрази драматично на начинот на кој што ние се однесуваме едни со други и во однос на тоа како државата се однесува. Гледаме дека ситуацијата ќе искористат оние кои што имаат авторитарни погледи на владењето, така да ќе дојде до поголем и позасилен конфликт помеѓу тие два концепта. Ви благодарам за разговорот. Благодарам, Душко, и чувајте се.